Почна акцијата Генералка Викенд, каде волонтери, ученици и вработени во јавните претпријатија започнаа да собираат отпад, почнувајќи од кејот на Вардар во Скопје. Во акцијата учествуваше и претседателката на државата Гордана Силјановска-Давкова, која рече дека секој ден треба да го започнуваме со чистење, земајќи ги јапонците како пример. И мислам дека е многу добро секој ден да го почнуваме вака, имитирајќи ги јапонците. Претпоставувам, знаете дека тие прво зачистуваат тамо каде што живеат, а кога се овде, дури и околу нашите згради, а потем одат на работа. Ова мора да стане филозофија на животот. Градоначалникот на град Скопје Орце Ѓоргиевски изјави дека за градот треба да се грижиме како за нашите домови, додека амбасадорот на Австрија Мартин Памер истакна дека е среќен што учествува во ваква акција. Не треба да заборавиме дека Скопје е наш заеднички дом на сите кои што живееме во градот Скопје. Треба да се грижиме за домот како што тоа го правиме во сопствените куќи, станови и сѐ останато кое што е наша сопственост, и градот е наша сопственост, сопственост на сите. Треба свеста малку повеќе да работи кај сите нас. Големо задоволство учествувам во оваа значајна акција. Генералка е импресивен македонски бренд. Илјадници посветени волонтери низ целата земја чистат насекаде и се грижат за животна средина како едно од клучните прашања за Северна Македонија. Министерот за животна средина Мухамед Хоџа изјави дека министерството е фокусирано на системски решенија за проблемот со отпадот и дека ќе се градат регионални центри за негово собирање. Ministria e Mjedisit Jetësor gjithmonë do të mbështesë iniciativat e tilla, sepse së bashku ndërtojmë vetëdijen se kujdesi për mjedisin duhet të bëhet një shprehi e përditshme për të gjithë ne. Оваа акција се спроведува на 500 локации низ целата држава, во 80 општини и ќе трае три дена.